овој подкаст да разговараме со Игор Атанасовски Харе. Здраво. Почнувам со зборовите од твојата песна Ме фаќа страв. Искрено и мене ме фаќа страв од овие твои тешки зборови. Страв од ефтини разговори. Од што друго те фаќа страв? Да бидам искрен, во последно време имам чувство дека песните прво ми доаѓаат, па потоа се случуваат. Таа песна е напишана пред околу 6-7 години и изгледа малку пророчки, нели? Обично така изгледаат тие тешки песни, кои никој не сака да ги слуша и да им поверува, меѓутоа се остваруваат. Јас едноставно го гледав тоа, баш тие зборови. Светот што го гледам, барем она што го знам, виртуелен очеј, лакомост без срам. Јас бев поттикнат од тоа кога видов како луѓето одеднаш на социјалните мрежи, луѓе кои ги познаваш се трансформираат во некоја шизофрена инаквост, не знам како да ја наречам, луѓе кои ги знаеш дека не се такви, и едноставно не можев да сватам таа потреба да се представуваш како нешто што не си. Знаеш, ми беше чудно бидејќи самиот припаѓам на една генерација, а и ти знаеш дека имавме некои други вредности, беше она вистинското, суштинското да го покажеме од нас, нели? А не обвивката. Секогаш веќе одамна зборувам како не ме интересира амбалажата, туку суштината, меѓутоа како поминува времето, сосема поразлично, се оди во сосема поинаков правец. Се станува толку брзо, толку плитко, од информации до комуникација и некако ете, од тоа ме фаќа страв. До каде ќе оди сето тоа? Сигур Џамбазов, за публиката сте блуз легенди, ама се прогласивте за единствени борци против кичот, шундот, турбофолкот и плейбекот. Зошто? Затоа што баш такви сме, знаеш. Како прво одбиваме да настапиме плейбек, тоа го правиме во исклучително ретки прилики ако се снима некаков шоу, инаку настапи на плейбек не, свириме во живо, дали со цел состав, дали некаде со две гитари. Шундот и турбофолкот не ги сакам. И на крајот на краиштата, баш и Игор скоро зборуваше, и јас гледајќи ги на медиумите некои од нашите колеги, нема да кажувам кој, си ги сакам сите и ги почитувам, знаеш, секој сметам дека треба да работи како што најдобро уме и знае, меѓутоа вели ќе го одржи својот солистички концерт и сега на солистичкиот концерт ќе ги испее најголемите светски хитови, вамо-тамото. Не може да биде солистички концерт. Тоа е тезга. А повеќето се такви? Повеќето се такви. Значи, солистички концерт е кога ќе направиш концерт со свој создадени песни и ќе ти дојдат луѓе да ги слушаат, како впрочем она што го направивме ние сега во октомври, концертот во Филхармонија, а во денешницава гледам дека многу повеќе се троши она старото, знаеш, провереното. Сигурен сум дека да направиш избор од 20 или 30 хитови, што биле низ годиниве, од пред 20-30 години, ќе наполниш сала. Многу потешко и многу се позатворени луѓето да чујат и да примат нешто ново. Нели е тоа Дон Кихотовска битка малце во денешно време? И нас ни се допаѓа искрено. Знаеш, изгледа и такви луѓе сме. Мене баш ми се допаѓа, тој ми е некаков предизвик. Друго ми изгледа премногу ефтино и лесно, не знам. Ама тоа доминира. Доминира и ако сакаш да си поминеш добро финансиски, веројатно треба да го правиш тоа, ама не влегов во ова од тие побуди, искрено немам намера допрва да се менувам. Имате истомисленици или сте Дон Кихот и Имаме истомисленици? Не, па да ти кажам, досега не се случило да свириме пред празна сала. Никогаш. Малку благодарение на музиката која ни ја слушаат и ни ја сакаат, и секако благодарение на Игор кој како изведувач, не знам како да го наречам, е малку повеќе од класичен пејач или музичар, нели? Па и двајцата не сте класични. Па и двајцата не сме, да, затоа веројатно и сме се нашле на таа некоја фреквенција. Песнава што ја слушаме, пеј под ова сонце студено. Тоа ни е најново нешто. Да. Не е за временска прогноза, нели? Не. Колку блузот им прави кејф на луѓето? Вам ви прави? Оти не отстапувате. Им прави, бидејќи и ова мора да го кажам, и блузот кој го третираме, јас одамна кажувам, не е класичен онај блуз, американски блуз, нели, како што го свират американците. Тоа е нивна фолклорна музика.
Јас повеќе блузот го црпам како емоција, како искреност, нели? Бидејќи во нашата фолклорна музика, ако почнеме македонските народни песни да ги гледаме, па бога ми 99% се блуз. Јас најдов блуз во Ако умрам или загинам, например. Најдов блуз во Заветна. Таа тематика, тоа чувство провејува и во нашата музика и затоа може би ми било и блиско на времето за токму да изберам блуз музиката како нормално како форма дозволува како гитарист да се искажеш, нели? Сите добри гитаристи светски мора да поминат низ блузот. Така што ти од таа страна ми беше интересен како жанр. Инаку луѓето, да ти одговорам, да, го сакаат блузот и немаме никаков проблем со тоа што песните ни се баш ни одат натаму. Тука може малку да слушнеме како тоа звучи блуз верзијата Ако умрам или загинам на легендарниот Јонче Христос, ки би било убаво, да. Ако умрам или загинам, немој да ме жалите. Напите се рујно вино, скршете ги чашите. Верни другари. Има ли тука патриотизам некој вака ви се јавува во подоцнежни години или што би секојаш си го вадите од себе? Бидејќи песниве се да речеме стари македонски народ. Па вака, ајде, ке зборувам. Да, патриоти сме јас и Игор. Скоро баш... Какви патриоти? Тоа би сакал да го објаснам, бидејќи самиот збор веќе е, како знаеш, оној див костен обвивка трнлив, па некако мораш да бидеш внимателен за да се објасниш. Мојата сопруга ме праша. Демек, што тоа ти значи патриот? Еве, што и кажав нејзи, ке кажам и овде. Патриотизам е за мене да си го фрлам ѓубрето во контејнер, да не плукам на улица, да внимавам кога паркирам, да оставам место и за соседот. Се уште упорно кажувам добар ден, благодарам и повелете, иако не ми се возвраќа често. Такви патриоти сме. Знаеш, патриоти од типот Кои практикуваат патриотизам, а не зборуваат и пеат. Тоа е здрав патриотизам. И второ, патриот кога ќе кажам, секогаш мислам на оние наши предци од типот на Петре Андреевски, Анте Поповски, јас уметниците си ги ставам на пиедестал, Горан Стефановски, знаеш, зарем не е тоа Крсте Петков, Мисирков, Григор Прличев, знаеш, како да не бидеш патриот, како да не си го сакаш своето. Тие се моите, знаеш. За таков патриотизам зборувам, бидејќи многу ефтино стана ова, ако го гледаш низ секојдневна политичка, дневно-политичка призма, не би сакал поистоветување од тој тип, знаеш. Сето тоа некако води кон не дава убав резултат. Секој да биде патриот така да си ја сака татковината, така си ја сака земјата. Со тоа што самиот со своите дела ќе придонесе секој во својата бранша, како да кажам. Најтесното Обкружување и во секојдневието да се направиме да не биде поубаво. Ете такви патриоти сме со Игор. И да, големи љубители на македонскиот јазик, на пишаниот збор, тоа не врзува, на таа линија сме си. Преработки има многу и различни, но вие упорно правите своја музика. Упорно сте. Колку покрај вас има оригинални идеи денеска во музиката, авторство, креација? Сања, да бидам искрен, не сведочам често. Ке кажам имиња. Младата авторка Дина Јашари е нешто свежо и оригинално што буквално како роса онака ми дојде. И си реков, гледај го девојчето. Знаеш, ете нешто оригинално, проблеснува, излегува од време на време, меѓутоа многу ретко е тоа. Воглавно модат на проверени варијанти, она што го кажав, знаеш, нешто што во старт знаат дека ќе помине добро, што е правено по некаков шаблон, што е слушливо на прва, знаеш, плитко во главном. И тоа и толку има и век на траење, да кажам. Ретко гледам, дури овие што се авторски состави, некако успорија
со творештвото. Како публиката вас ве прима? Какви реакции гледате кога си ги пеете твоите песни, вашите песни? Па еве да ти кажам, од концертот во Филхармонија, наскоро треба да го споиме звукот, значи аудиото и видеото од концертот и ќе биде објавено, претпоставувам на националната телевизија, па ќе видите. Ќе го цитирам директорот на Филхармонија, откако заврши концертот, рече: јас волку насмеани луѓе низ годиниве не сум видел да излезат од концерт. Значи 4 пати не вратија на бис и едноставно гледав срекни луѓе, што е, не знам, онака, мислам дека една недела Насмевка. насмеани бевме. Значи не направивме ние рекорди од типот на, не знам, други артисти, 5 филхармонии или не знам колку, еден концерт беше, меѓутоа јас се надевам дека ќе може звукот и сликата на телевизија да го долови тоа. Прекрасна атмосфера, и ги пеат песните, нас не ги знаат песните. И млади? Да, имаме публика, не е случајна публиката која доаѓа. Што ги прави луѓето среќни тука? Нели сите се жалиме, тешки времиња, повеќе слушаме за проблеми отколку за убави работи. Музиката е нешто што ни го прави животот поубав, па и полесен. Знаеш како јас... Што мислиш, што вака за луѓето еве? Тешко прашање, поготово тебе. кога е луѓето, а за луѓето околу мене. Јас низ годиниве, не знам, веројатно секој од нас тоа го прави, го сведуваш кругот на луѓе на оној круг на луѓе кој те прави да се чувствуваш добро, позитивно, ги отстрануваш тие негативните со тек на времето. Тешко е да се каже што ги прави среќни. Јас во описот на мојата работа, кој ќе земам гитарата, кога излезам на сцена, велам: ако за тие 2 часа успеат да ги заборават проблемите, да се насмеат и да го имам нивното внимание, јас мојата работа сум ја завршил. Значи барем 2 часа да се тргнат од она секојдневието. Не знам што ги прави среќни, зависи од човекот, знаеш. Мене прави среќен тоа што еве на 55 години не пијам апчиња, станувам са бајле, си правам кафе, се чувствувам добро, пријателите што ги имам од најраната младост ми се уште блиски пријатели, знаеш, тоа ми е многу важно. Ете, тоа ме прави среќен. Кога веќе збориме за сите генерации наназад, можам да кажам и од моје искуство, еве и од твое, дека дружбата, што се вели, беше суштинска за луѓето да споделат ти радосни, тажни моменти и ги правеше среќни. Има ли дружба денес? Еве и од сигурно ги посматрате луѓето во публиката, не само пријателите, ви пошироко. Знаеш како? Кога бев помлад, гледајќи ги моите родители, знаеш, си мислев, има генерацијски јас. Татко ми, не знам, ми забележал зашто сум ставил минѓуше на времето или нешто, и ако кој ќе бидам на негово место, знаеш, ќе нема генерацијски јас, меѓу мене и моето дете. Излезе дека јазот стана онака амбис. Никој не претпоставуваше дека толку драстично ќе се сменат работите. Така што, дали има дружба сега меѓу младите или не можам да кажам, не можам да се ставам во нивни чевли. Дигиталната технологија, социјалните мрежи сменија се. Верувам дека дружбата не е, јас и ти може да зборуваме бидејќи ако се сеќаваш, излегувавме на исти места, имаме заеднички круг на пријатели, имаме заеднички сеќавања на местата на кои бевме, и во наше време беше така. Лице в лице, така си се запознававме, си приоѓавме директно, бевме голем круг на луѓе, онака друштво од по 20 луѓе, знаеш, па си искачавме заедно и се. Мислам дека тоа веќе го нема. Се случува, што вика Кришимир Мишак, трансхуманизам некој, како да сме во некој период на транзиција, зборувам цивилизацијски, знаеш. Не знам како може да има дружба ако ја низ 30 филтри ти се нашминкам тамо на не знам која платформа, Инстаграм или не знам каква, и утре треба ја и ти да се видиме, и ако ќе ти дојдам, а не сум таков, не ми е јасно. Не знам. Јас сум човек директен и ние барем, нашата генерација, продолжуваме да бидеме такви. И има дружба, да, се дружиме обавезно, си, не знам, со другарите од мало, со другарите од детство, си наоѓаме време да се видиме и да си се дружиме.
Еве, кога зборуваме за дружба со Игор Џамбазов, прославивте први 30. Тоа Значи, е. може и 30 години тоа да трае, и до следните 30. Тоа е, кој што го дал Господ, инвентивен, негов е насловот на албумот, како да го крстиме. И не случајно е првите 30, бидејќи колата си врви, ние и понатаму создаваме нови песни. Ево, бај чекам да заврши декември, бидејќи секогаш во декември агендата малку понабиена. Имаме концерти до крај на декември, јануари и февруари, кога е веќе порастеретено, веќе имаме спремено нова песна, што ќе сакаме да ја снимиме. И едноставно некако во континуитет излегува музика од нас. Се уште ни е интересно да се дружиме, забавно ни е со две гитари да седнеме, па да си помоабетиме, па да ми каже, чуја оваа идеја, или јас нешто да му предложам. Така што еве, првите 30 ги истеравме, што да бидам искрен, во денешницава и не е лесно. 30 години да имаш континуитет во нешто. Зошто Гуру Харе? Прекарат, Да. мислам дека сум кажал до сега, Харе си бев јас многу одамна. Другар ми Зоки Самарџиев, уште ураната младост ме крсти Харе. Тоа нема врска со Харе Кришна, што е најинтересно. Туку во тоа време беше познат Елвис Джи Куртович. Тоа беше времето на новиот примитивизам. Пред распадот на Југославија, сараевската сцена беше многу јака и духовита, инвентивна, и бубњарот се викал Харе. И на зезање ме крсти Харе. Потоа некако кога почнавме со Банкрот Блус бенд со Гиш и он со целата негова костимографија и иконографија, некако мислеа дека ја имам врска со Харе Кришна. И на крај Игор Џамбазов, пошто почнав да го учам блуз гитара, да свири и да го ведам блуз, мојот Гуру Харе. И на крај излезе Гуру Харе и си остана. Кој ќе ти се залепи нешто такво, тоа и го земав на крајот на криштата како моје уметничко име. Така. Во период сме на празници, луѓето се обидуваат да си ги заборават лошите работи. Почнува нова година, ти ни најави еве нова музика. Да. Не смеам да бидам премногу оптимистичен, бидејќи ќе бидам нереален. Сега ќе кажувам што викаат Охриѓани Сонина, да се опуштат луѓето, да се свртат малку кон себе, да престанат да гледаат на надвор, знаеш, бидејќи од толку многу информации, мозоков станува пача. Се пократко памтиме. Јас сабајле ќе го свртам Фејсбукот и да ме прашаш после тие 5 минути што ќе ги прелистам што прочитав и што видов, не знам да ти кажам. Евентуално ако ми пишува It's Санја's birthday, па ќе ти напишам среќен роден ден Сања и денес и на Сања роден ден или на некој од блискиве, ќе проследам некоја содржина, ме интересира кој имал концерт или каде, тоа го гледам и сакам да кажам, стануваме аутистични. Знаеш, од толку многу информации ништо не останува на крај. Значи малку умерено со тоа, да станат малку пореални, да бидат задоволни со тоа што станале денте и се разбудиле, да не се летаат многу по материјалното, бидејќи крај нема тоа што вика Боб Марли, ако ти се парите вика цел, парите се бројки, а броевите немаат крај. Че нема да бидеш среќен никогаш. И сега да не звучам како некој нели идеалиста кој живее или е паднат од Марс, јас подлежам на сите физички и материјални закони на живењето, си плаќам и сметки и сето тоа, се успевам со мојата работа и те, знаеш, да обстојам. Тоа би им посакал малку да се скротат. Имам чувство дека луѓето се раздразнети некако, да бидат малку покултурни, да бидат малку повнимателни кон другите, бидејќи секој еден човек бие некоја битка, нешто му се случува и не треба толку брзо да реагираме и да судиме. Знаеш, се ова е некоја моја во наводници мудрост што јас сум ја стекнал во животот и мој еден кодекс според кој јас функционирам и да бидам искрен, резултатите се добри. Ако пристапиш така, така и ќе ти се врати. Со која песна ќе го завршиме разговорот? Да си бираш меѓу песните, нели као да си бираш меѓу децата која најмногу го сакаш, меѓутоа велам ајде една која ми е исто многу интимна, се вика Реприза, песна која напишав баш за себе и ме опишува во тој момент. Ете, нека биде Реприза за крај. Благодарам. Благодарам на поканата. Слепи патници, дали е емотивна криза,
Дали е ова мојот дом? Дали сум собствена реприза? Или е ова само сон? Дали црното е бело? Дали се можни замени? Дали двете прават цело? Или се две осамени? А вие почитувани и во 2024 слушајте не, следете го подкастот Зошто на Слободна Европа. Кликнете на Зошто на Spotify, YouTube, Apple и Google Podcast. На нашите социјални мрежи давајте ни идеи и теми кои сакате да ги слушате.